Жената облика чија, не била ледната, иначе ќе одепаш. Чи сме 3 минути, сите 4 минути. Да, не го прави по мене, така да. Да, имаш и така. Три месеца по отризла, колега наш Кикович. Абе ти е... Сте хидрани, ти е наче. Курли вас, тук сте хидрани. Мам на гром на тераса на нова зграда и ние спијавме, ако комшијата не свикаше да излезиме, че изгоре не сите. Дуна. Тука сме 4 фамилии сме и на това живеје. Се остануваме без дом за живеје. Ве молам, сите граѓани што сакат да ни помогнат, да ви изградиме еден дом за она, а сите сме од ниска класа на живеје. Колку членови сте во семејството? Чекајте, ни кажи таја, а само представете се. Јас сум Илиевски Пецо. Дома колку сте членови? Двајца, ја и Чупето. Се случи, за жал, трагедија која на никој искрено не би би посакале. Идиш и гледаш дека цела куќа ти е во пламен, но нигде никаде. Се враќаш на спомени и се замислуваш дека цело детство, цела младост ти се ти пропаднало. А веќе немаш кров над глава. Сите сме, ако верувате овде, с кој поид двајца, кој на некој му е починат сопругот, некој е разведен, друг исто така, на трети исто му е починат сопругот. Значи сите сме фамилии што се бориме, искрено да ви кажам, крај со крај, што се мачиме сами, реално, за да постигнеме нешто во животот. Но за жал, ете, некогаш идат такви моменти, искушенија ни дават луѓето за колку сме ние посилни, за да можеме да издржиме. Како што кажа и татко, ми апелираме до сите граѓани, до сите органи, на државната власт, локалната самоуправа и сите други правни лица, доколку можат на било каков начин да ни помогнат, зашто реално ваквата помош ни е непотребна. Кога остануваш без ништо, значи буквално ништо, пишав една слика сега пред скоро, а не гори куќата, душата ми гори со се што сум имала во нес. Се надевам, мислам, не се надевам, сигурно сум дека истите го, сите го дали мистото мислење, ние сите овде сме роднини. Значи, по Брајчо, се заблагодаруваме, да, исто така, на пожарникарната екипа, која што, колку што може, ако трпно работеа, иако имало некој проблем околу логиско чувањето на струјата, но тие направија се што можат, еве и тука се со нас, не храбрат, не бодрат. Се надевам дека ќе го пребродиме ова, и уште еднаш апелирам до сите граѓани добронамерни, доколку можете на било каков начин да ни помогнете, зашто помошта во овој момент не е на вистина на потребна. Освен травма што предизвика пожар, дали има повредени во семејството? Повредени нема, фала му на Господ, велам, повредени нема, иако сите завршивме на брза помош со секакви инекции, со таблети, пошто реално таков стрес да доживееш, а нешто си градел, си се трудел, си се мачел цел живот, кој сам, кој со работа од 15 години, не знам, ова е... Не знам, на никого да не му го посакаш. Буквално, јас сум Марина Илиевска. Значи, кога дојде, јас ги исклучив во 12 без 15 апаратите. Значи, електричните апарати ги исклучив. Како се, типте, слушнавте? Не, слушнав само грамотевици, светкање. И ги исклучив апаратите во 12 без 15. И после во 12 и 5 минути, значи одма викаја пламен, горите, луѓе станувајте, еве го оце тука сведок, значи... Тој е најголем сведок. Најголем сведок е, значи го виде се тоа, јас се мајка ме одвајја разбуди, пошто не беше и незарно. Значи легнавме порано, станавме, значи здрави живи излеговме, после за 2 секунди се тоа се сруши. Јас уште не бев излезена од дома, пожарникарите беа дојдени.
Значи пожарникарите дојде на лице место, ама имало проблем со со склучувањето на стројот. Колку се чекало? 35 минути, 40. За Евана. Значи еве се ја чекаат. Значи представете. Јас сум Ивана Ѓоргиевска од последната куќа што низ гора. И вие сте зафатени. Да, колку куќи се зафатени? 4. Целосно 100% штета. Колку живеат вкупно? Вкупно тие се двајца, ние двајца, по двајца се сите. 7. 7 луѓе. Тешко истрина ми, сам 7. 7. Готово. Овде кај ја живеам на крашиво куќе, и седам ваги, се пудам на ваги. И едно време, ма, ба, прави, овде кај во ова соба истава. Излегом на тераса и почна да чади. Жената излезе по 30 секунди и викам, човек, беги, почна да гори. Та почна да писка, да вриска. Жена и викам, слегува долу и јас викам, пожарната, пожарната да дојде може за 3 минути. И слегувам на ваги да ги разбудам другиве луѓе, на ваги, појдов. Нив ги разбудив, му кажав станувајте човек гори сето. За 30 секунди сите беа зафатени, скроз изгоре сето. За 30 секунди. Ставаното е скроз. Сето изгоре, дотемел сето. За 30 секунди сето беше пепел. Струјата не може да исклуча, пожарникари не може да гасна под напон. Значи за страмота. 40 минути чекаа за струјата да да. За страмота, значи да кажам. Нивната част спасеа. Да, наша, значи за 30. Беше таа 30 минути се чекало за да ја изгасат струјата. Значи во 30 минути сите се пеплосаја, сите беа и двата спрата се пеплосаја. Од сите куќи. Значи од сите куќи 30 пеплосаја. А иначе да беше, да беше само одма да исклучале струјата, само нешто што имаше штета минимална. Една таа пожарна да дојде за 3 минути дојде. Јас па така речи си ги, што ја беше да умреш, мора да помогниш човек. На жена викам, бегај. Та плачи, писка, бе, бегај на двор, излегувај човек. И викам, и навак и појдав да ги разбудам други, бе. 12 зато и 5 беше тука негде. Гоце, представи се. Јас сум Петрески Гоце. Па вака, пријавено е, примена е пријава за настанат пожар. 13 минути по полнош, односно 0:00 и 13 минути. За настанат пожар на куќа. Веднаш е интервенирано со две возила, значи првично со две возила, две противпожарни возила и шест пожарникари и стасавне за кратко време на лице место. При доаѓањето на лице местото е утврдено и видено дека пожарот е во распамтена фаза и фактички беа опожарени четири објекти, едно поврзани еден со друг. И целиот кров, кровната конструкција беше во пламен. Превземени сите мерки од наша страна и действија за локализирање на пожарот. Значи спречено и имаше опасности по стамбената зграда. И побарана е веднаш помош, значи од база за мислам за гасење на пожарот. Вкупно противпожарни возила се ангажирани околу 10, значи 10 противпожарни возила на изменично со полнење вода и 17 пожарникари. Луѓето велат дека доцна се интервенирало бидејќи одевено струјата не била исклучена. Колку време требаше да чекате за да се исклучи струјата за да може да интервенирате? Така. Па имаше одредено каснење од екипата на Евено околу 20 минути, 25 минути. Првично не беше возможно да се гасни под напон, пошто е сепак ризично. По нивното исклучување се, мислам, веднаш се пристапи кон гасење и локализирање пожарот. Се работи за голем објект, односно 4 усвари објекти, 4 домечинства останаа без кров над главата. Така да се работи, беше и ризично и опасна ситуација. Повредени нема, но интервениравте... Повредени нема во однос на настанатиот пожар. Повикана е брза помош екипа, каде што му се укажа помош на сосвениците и на нивните деца. Едно лице од сосвениците беше неподвижно, исто евакуирано тука во соседна просторија, безбедно. И тоа мислам така. Генерално секогаш има проблем интервенцијата на пожарната заради тоа што ненавремено се исклучува електричната енергија. Имате ли нешто не, да кажете во врска со ова? Бидејќи не е прв пат ова 30 минути да се чека за да се исклучи струјата. Па имаме такви случаи кај што има каснење на екипата, јас не знам од кои причини. Не е возможно
гасење под напони е ризично. И имаме и колеги што тоа го почувствувале со струен удар и тоа е ризично. И за собствениците и за нас како пожарникари. Значи, представи се. Zlatko Nomovski, komandir na odeljenju. Idam. Нема кругбор. Я вибу се ше? Я сега шо падна после. Я сум не идам. Так, покажу. Добро, на таму се. Сите шо... На грешка кога живот ги тоа најголемата грешка па не е Скопје да од кај да е грома помамно ми е заспани бе да